Ових за поддршка си упатија СДСМ и ВМРО ДПМН и денес. ВМРО побара да се подржи предлог законот за патните исправи, додека да СДСМ побара да се подржи предлог законот за функционерските плати. И лаги и заблуди дека нема да се направи хаос и дека сите граѓани во законскиот рок имаат можност за промена на документите, денес потребно е пратениците од мнозинството да се одважат и притиснат на копчето за измени на законот. Напишаат во МРО да поманае. Со овие законски измени се опфатени пратеници, министри, директори, градоначалници, судии, обвинители, сите избрани и именувани лица или околу 1060 лица. Парите на место за поголеми плати на функционерите да завршат кај граѓаните. Рекуа од СДСМ. Ова не беа единствените теми на кои политичките партии излегува со своји сообщенија. Тема беше и потрушувачката кошничка кои според ВМРО ДПМН пораснале двојно а според СДСМ, на место 4 плати, како во времето на ДПМН, сега се потребни 2 за таа да се покрие. СДСМ, минималната плата од 8.000 денари ја покачи на 22.500 денари, што значи трипати пати повеќе од времето на ДПМН. Во време на ДПМН беа потребни 4 минимални плати за потрошувачка кошница, денес 2. Рекоа од СДСМ. За 7 години животот на граѓаните е двојно поскап. Заради лошото владење на социјал-демократскиот СОИСО и ДУИ, Затоа што во 2017 година требало да се одвеат 500 денари, сега за да се купи треба да се одвеат 1000 денари. Стои во сообщението на ВМРО да